Антикорупциска брои службени возила пред изборите. Институциите не ги пријавиле сите во рокот кој истече на 18 август. Досега евидентирани се 1916 службени возила во регистарот на антикорупционерите од разни државни претпријатија. Сите институции и правни лица кои нема да достават податоци до Антикорупциска за бројот на службени возила, ќе се соочат со прекршочна пријава. Доколку правните лица не достават податоци за бројот, видот, регистарската таблица и возната состојба на моторните возила со кои располагаат во предвидениот рок, Антикорупциска покренува прекршочна постапка во рок од 15 дена од истекот на рокот за доставување на податоците. За да нема злоупотреби од страна на државните служби, оваа влада почна да спроведува и нов систем на регистарски таблици за службените возила. Со тоа повеќе нема возење на државна сметка по свадби, викендички и партиски митинзи. Апелирам до сите институции да го поднесат бројот на службени возила. Веќе е донесена и одлука на седница на влада дека рокот за поставување на оние регистарски таблички во боја е до 15 септември и тоа ќе го завршиме, сѐ во насока да нема повеќе злоупотреби на службени возила за цели кои што се надвор од службените. Владата ги задолжи сите државни институции, општини и јавни претпријатија до 15 септември да ги заменат таблиците на возилата со нови, обележани со црвена боја. Обврската ќе важи за повеќе од 6500 автомобили во администрацијата и јавниот сектор. Службата за општи и заеднички работи има воведена посебна телефонска линија и емајл адреса, преку која граѓаните и медиумите ќе можат да пријавуваат сомнителни користења на службени возила. Со ваквата нова мерка, од СОЗР уверуваат дека ќе има брза реакција од надлежните и проверка на секоја пријава.